Достоинствена старост е проектот што Општина Пробиштип ќе го имплементира во рамки на програмата Општинско корисна работа. Проектот Достоинствена старост, епитет за обштествено одговорна општина, е финансиски подржан од UNDP и Општина Пробиштип. Спроведувањето на проектот е во тек, а со него ќе бидат опфатени вкупно 60 на крајни корисници, стари и изнемоштени лица од урбаните и руралните средини, Добрево, Древено, Бучиште и Лесново. За помош на старите лица ангажирани се 6 невработени лица од категоријата на долгорочно невработени лица, активни баратели на работа и самохрани родители. Лицата ангажирани во проектот секој ден ќе посетуваат по 2 лица, односно 10 лица неделно, и ќе ги извршуваат следниве работни задачи: помош во купување на мирници, набавка на лекови, придружба на старото лице по потреба да се одвезе до лекар, подготовка на храна, одржување на лична хигиена во домот и слични активности поврзани со најнеопходните дневни активности за нормален живот на старите лица.